Двете делници на експресниот пат Прилеп-Градско, првата од Градско до Дреново и втората од Дреново до Фариш, се изградени по 35%. И на двете делници сега има нови изведувачи. Од Градско до Дреново сега гради австрски Штрабах, откако претходно владата го раскина договорот со италијанската компанија Тирена Скави. А од Дреново до Фариш изведбата ја презеде кинеската Синохидро, откако и таму владата го раскина договорот со претходниот изведувач, шпанската Рубау. Сега овој случај е на меѓународен суд. Ќе се рехабилитирал исто така и сегашниот пат на Плетвар. Успеавме да ги надминеме сите настанати проблеми и денеска имаме чиста траса на која во наредниот период очекуваме да има силна градежна активност, бидејќи градежната сезона се уште е во тек. Започнуваме и со рехабилитација на целиот превој Плетвар. Нашите очекувања се дека во текот на наредните денови ќе започне комплетна рехабилитација на превојот Плетвар. Ќе биде од огромно значење за граѓаните, пред се за подобар економски развој на овие општини, пред се за товарниот сообраќај и патничкиот сообраќај кој што е голема пречка превојот Плетвар, што сите ние го чувствуваме секојдневно. Време трајањето на патувањето за Скопје ќе се скрати сигурно повеќе од половина час, а пред се безбедноста на граѓаните при ова патување. Вкупната инвестиција за овој експресен пат изнесува 64 милиони евра, а освен двете делници ќе треба да се направи проширување на Плетвар со трета лента, онаму каде што ја нема, и проширување на патот од Прилеп до Леничка река. Ова е инаку единствениот пат кој што освен преку Скопје ја спојува источна со западна Македонија. На само 10 километри расстојание се градат два тунела, 21 мост, 5 подвозници, 11 подпорни зидови, еден кружен тек на локалниот пат со клучка кај Дреново и еден виадукт, што говори за каков тежок пристапен терен станува збор. Она кое што особено нас како прилепчани не радува, тоа е дека навистина изведувачот и Министерство за транспорт и врски и јавното предпријатие за државни патишта се навистина со сериозен интензитет тука во делот на изградбата и изведбата, и она кое што посебно не радува, тоа е рокот за крајната изведба на овој патен правец 2023 година. Се надеваме дека нема да има повеќе никакви проблеми. Министерот за транспорт и врски истакна дека моментално изградбата на автопатот Кичево-Охрид е во застој затоа што договорот за градба завршил во јуни, а собранието се уште го нема усвоено четвртиот анекс за продолжување на рокот за изградба со кинеската Синохидро, според кој што ќе се предвиди дека автопатот Кичево-Охрид треба да биде готов до декември 2023 година.